Годинашниот јуни беше најтопол, победувајќи го јуни во 2016-та година, која пак беше најжешката година досега. Јунските температури во Европа, според Агенцијата на Европската Унија за следење на климатските услови, Коперник, беа за околу 2 целзиусови степена над просекот. Европа за неколку недели издржа два исклучително силни топлотни брана. Во Франција, во јужниот град Верагус, на 28 јуни живата се искачи на 46 степени. Предходниот рекорд, поставен во 2003 година, беше 44 степени. Вториот топлотен бран во минатата недела го зафати Париз, каде што беа измерени над 42 степени. Во исто време, високи температури беа регистрирани и во Германија, Белгија и Холандија. Светската служба за следење на временските услови соопшти дека топлотниот бран во јуни најверојатно бил предизвикан од човечките климатски промени. Such intense and widespread heat waves carry the signature of man-made climate change. This is consistent with scientific findings showing the evidence of more frequent, more drawn out and more intense heat wave. Роберт Ваутарт, климатолог во Француската лабораторија за животна средина, пак наведува дека од 2015-та секоја година има екстремни топлотни бранови во Европа. Во првата половина на годинава забележани се интензивни топлотни бранови и во Австралија, Индија, Пакистан, како и делови на Блискиот Исток. Во средината на јули за прв пат термометрите покажаа 21 степен во Алер, канадска станица која е најсеверната населба на земјата, на околу 900 километри од северниот пол. Иако 2016-та година се уште ја одржува круната како најжешка година во историјата на човекот, периодот јануари-јуни годинава бил потопол од истиот период во 2016-та година. Три научни трудови, објавени неодамна, покажаа дека температурата на земјата моментно се загрева со стапка која е неспоредлива во изминативе 2000 години. Нивото на јаглерод диоксид во атмосферата пак во моментов е околу 415 делови на милион, што е најголема концентрација во изминативе 3 милиони години.